20. ноември 2013 година, почитувани гледачи, термин за вестите на КТВ телевизија. 2,5 милиони денари владата издвои за реконструкција на здравствен дом Кавадарци. Со овој проект се реконструираа покривите на неколку објекти, фасадите и внатрешноста на објектите. Во изминативе два месеца интензивно се работеше на реновирање на објектите на здравствен дом Кавадарци. Заменети се со нови покривите на повеќе објекти кои се дел од оваа установа. Целосно се отстранија азбесните плочи со кои беа покриени. Покрај тоа што објектите добија подобар изглед, истите станаа и целосно функционални. Вакво посериозно реновирање се случува за прв пат по 50 години од кога биле изградени овие објекти, рече директорот на здравствен дом Кавадарци, доктор Никола Трендафилов. Чест ми е особено и задоволство да ја информирам кавадаречката јавност дека привршуваме со реновирањето во смисла на средства кои што се дадени од страна на владата на Република Македонија, значи средства во висина од некаде од 2,5 милиони денари во рамките на големиот проект за реконструкција на здравствените установи во нашата држава. Значи, во изминатите два месеци беше комплетно реновиран еден дел од здравствениот дом Кавадарци и тоа смената е кровната конструкција на објектите на спортска медицина, детскиот диспансер, односно вакцинациите и систематските прегледи, потоа објектот во кој што се сместени приватните кондиционери, педиатри и специјалисти по училишна медицина, еден дел од брза помош и објектот во кој што е сместена службата за детска стоматологија. Значи, промената е кровната конструкција, стреите, фасада и буквално во сите објекти на здравствениот дом е извршено и врсување на просториите на внатрешност. Значи, уште еднаш околу цената на чинење е околу 2,5 милиони денари, проект на владата на Република Македонија. Според него, реконструкцијата е мощна значајна како за пациентите, така и за вработените, бидејќи функционалноста на овие објекти е на многу повисок степен. Предходно, многу од објектите за време на дошт прокиснувале, сега со промената и на прозорците се постигнала енергетска ефикасност. Како што гледате, првен тоа што се гледа естетиката, може би што е и најмалку битно во однос на функционирањето на објектот. Објектите стануваат, значи, прокиснуваа, објекти се ова што се стари по 50-ти на години, така да не биле реновирани досега никогаш. Во поголем дел од објектите се променят и ПВЦ столарията, нешто предходно, нешто и сега, така да се надеваме дека во 2014 година, до крајот на 2014 година, че имаме комплетно реновиран здравствен дом Кавадарци. Значи, во однос на функционалност, во однос на полезност за вработените, во однос на корисност за луѓето за кои што постоиме, впрочем, значи за децата, за пациентите. Ева, рековме, нели, заштеда на енергија, естетика. На земјоделците им треба едукација за квалитетна заштита на растенијата. Неконтролираната примена на хемиски средства прави голема штета на македонските земјоделски производи кои се стремат да ги освојат европските пазари, вели професор доктор Ристо Вучков во емисијата Агроспектар, која што утре вечер од 21 часот ќе се емитува на програмата на КТВ. Ние повеќе по долг период правиме такви едукативни емисии, предупредуваме дека производителот мора да има смислен пристап во производството, да нема реперкусии како што ги веќе имаме и гледаме. Значи, со еден збор, тоа се многу добро совпаѓа со нашите иницијативи, како едукативна емисија и КТВ телевизија која го прави, да едноставно резултира со онај смислен пристап во производството, смислено или контролирано, контролирана примена на препаратите, па и минералните ѓубрива, за кое покасно ќе се види, бидејќи имаме веќе сведоштва каде нитратите употребени кај зелката се лоцираат горе во главата и тука имаме веќе одредени првични видувања дека може да се случи за нитрати да ни се вратат одредени производи и да има пак такви нешта. И со еден збор, во тој воведен дел, јас сакам да кажам дека нашата цел за
контролирана примена на ѓубривата и препаратите е единствена по однос на што е можно по-интензивна и квалитетна едукација на производителите, да тие работи ги применуваат точно кога треба, а не кога произволно ќе им каже некој или пак тие на своја глава го работат тоа. Земјоделците од селото Бистринци очекуваат трговци за откуп на 30 тони мелен црвен пипер. Селото Бистринци спаѓа во поголемите населби во општината Демир Капија. Со општинскиот центар е поврзано со асфалтиран регионален пат, а од неодамна жителите добија асфалтирани улици и фекална канализациона мрежа за опфаќање на отпадните и атмосферските води. Селото број 110 куќи, а во нив живеат 420 жители кои претежно се занимаваат со земјоделство и сточарство. Благодарение на подобрените животни услови, одамна е стопирана миграцијата село-град, ми рече Живко Шипинковски, председател на местната заедница од ова село. Од разговорот што го водевме со него, бевме запознати дека земјоделците од селото Бистринци биле задоволни од родот на засадените житни, индустријски, градинарски и фуражни култури. Родот се должи како резултат на изградените канали за наводнување на површините за време на тропските горештини. Председателот на местната заедница вели дека лозарите собрале и на винарските визби продале над половина милион килограми винско грозје. Од градинарските култури на големи површини од секога земјоделски ги отгледуваат индустријските пиперки за производство на мелен црвен пипер. Оваа година имаат произведено над 30 тони црвен пипер и над 15 тони тутун. Земјоделците секојдневно очекуваат да дојдат трговци да го откупат црвеното злато. За сега, некои од нив имаат понудено откупна цена од 180 денари за килограм. И лозарите очекувале што поскоро да ги добијат парите од продаденото винско грозје за наплата на користената вода за наводнување, за државните даноци и за екзистенција на своите семејства. На старото училиште во општина Росоман се работи внимателно и ефикасно. Овој објект ќе прерасне во современо катче за повеќе генерации и структури, најавува градоначалникот на Росоман Стојан Челазов. Ветеното од изборите полека го исполнувам. Во општина Росоман ветив објект кој на едно место ќе собере повеќе структури и генерации и така ќе биде. Забрзано, но внимателно се работи на старото училиште во кое деновиве се менува кровната конструкција, а веќе на тендер се добиени и фирмите кои ќе работат на останатите работи, вели за КТВ градоначалникот Стојан Челазов. Старото училиште, така ни е називо, значи тоа е општинска зграда која што беше руирана, сега во овој момент се менја покривот, но во исто време завршен и тендерот за нема промена него за нови прозори, односно столарија од ПВЦ материјали, значи согласно европските стандарди за енергетска ефикасност, исто така и покривот се прави со гледате со изолација, со штици, со се она што треба да го заштити овој објект. Вредноста на самиот покрив е милион и 10.000, додека на соларијата околу милион, така да тоа се 2 милиона денари кои што ги вложуваме во овој момент. Мора да кажам тука на задоволство на мене и на граѓаните, верувам на општина Росоман, дека планираните пари беа првично 2 милиона само за покривот. Значи на тендерот достигнавме цена од 1 милион, ни остана милионот, распишавме столарија, мислевме дека ќе оде 1 милион и 800, таа столарија еве 900 со се ДДВ, така и таму ни остана пари. И планираме да распишеме тендер и за фасадата на школото, така да до нова година комплетно ќе го видиме реновирано, надворешно, стокмено, да не речам, да нема влијание од ветер, од дошли и такви работи. Додека внатрешното редување ќе оде постепено. Значи, мора да повторам, за да знаат луѓето зашто го правим ваа просторија, во долниот дел ќе биде сместен центар за пензионери, за целодневен престој, значи тоа е нешто што е обечано на пензионерите што ќе се изврши. А едниот дел ќе најверојатно ќе биде на комуналното претплатие, тоа од другиот дел од кај што не е влезо. Канцелари и магазини, простори му треба на комуналното претплатие поголем дел и тоа мислам дека е идеална за нив работна просторија,
во тие делови кај шо е подрумот, во кој шо ќе може да се истопани суват, додека во горниот дел ми се планирани значи, да бидат музејот, библиотеката, простори за невладени организации и простори за министерството, односно, согласно преговорите со Министерството за земјоделие, планираме подршната единица од Кавадарци да истуре еден свој човек тука, како луѓето од Росмо не би оделе за Кавадарци, него тука да се извршат работите, што би се избегнале турканиците. И исто така планираме да го преселиме таму. Овој УЈП, катастар, ако може да отвори своја единица. Значи, нешто што на граѓаните ќе му даде услуги од делот на државата. Денеска предпладне избувна пожар во кругот на поранешниот дрвно-индустријски комбинат Страшо Пинџур. Пожар се случил денеска предпладнето. Пожар во кругот на некогашниот дрвен комбинат во Кавадарци избувнал денес предпладне, соопштија од територијалната противпожарна единица од Кавадарци. Оттому кажа дека од страна на вработени во една од компаниите кои сега се сместени таму, бил пријавен пожар. Во гасење на пожарот учествувале од територијалната противпожарна единица од Кавадарци, со едно возило и двајца пожарникари, а на лице место било и едно возило за противпожарна заштита со пожарникар на компанијата која што го пријавила пожарот. Во локализирањето на пожарот помагале и самите вработени во фирмата. Од територијалната противпожарна единица од Кавадарци дознаваме дека гореле струки помали дрвени паќиња. Вела дека материјалната штета не е голема, но сепак интервенирале нели за гаснење на пожарот. Причините за испугнувањето на пожарот засега не се познати. Потенцира од територијалната противпожарна единица од Кавадарци за КТВ Телевизија. Проектот «Големите европски личности» на Обштинското основно училиште Тоде Хаджитефов Кавадарци му го донесе знакот за европски квалитет. Проектот «Големи европски личности» во Обштинското основно училиште Тоде Хаджитефов Кавадарци се реализираше во периодот септември 2012 до мај 2013 година. Истиот е организиран од Националната агенција за европско образование и мобилност на Република Македонија, а во неговото имплементирање во училиштето учествуваа 50 ученици од 6 одделенија и двајца наставници кои даваа целосна подршка за учениците. Во имплементирањето на проектот како подршка, но и супервизија беше вклучен директорот Никола Нешковски, кој особено придонесе во гарантирањето на квалитетот на проектот велат од училиштето. Резултатот до успешно имплементираниот проект е ET Winning, знакот за европски квалитет кој го доби училиштето. Горди на успехот постигнат од своите ученици, наставниците од Тоде Хаджитефов велат, нашите ученици го представија училиштето, градот Кавадарци, но и Македонија. Преку својот проект тие гордо говореа за Тоше Проевски, Есма Реджепова, Мајка Тереза, Јустијан Први и Свети Климент Охридски. Во рамки на целата активност отпечатена е и книга која ги содржи изработките на учениците во проектот, а училиштето истата ја доби електронски велат менторите. ET-Winning сертификатите на учениците кои учествуваа во изработката на проектот деновиве на учениците им ги додели директно директорот на училиштето Никола Нешковски. Инаку во проектот учествува 22 училишта од 22 европски држави и речи си сите овие училишта го добија знакот за европски квалитет во својата држава. Денеска е меѓународен или универзален ден на детето. Целта е да ги подсетиме возрастните дека децата имаат посебна потреба од грижата и помошта на возрастните. Универзалниот ден на детето 20 ноември ги подсетува возрастните дека децата како ранлива категорија на секој општество имаат потреба од посебна грижа и помош од страна на возрастните. Генералното собрание на Обединетите нации во 1954 година го означи 20 ноември како универзален ден на детето кој има за цел да обезбеди благосостојба на децата низ светот и да ги подсети возрастните дека децата како рамноправни членови
на секое обштество имаат своји права и истите треба да се почитуваат. При тоа, два големи настани го одбележа универзалниот ден на детето. 1959 година Генералното собрание на Обединетите нации ја усвои Декларацијата за правата на детето, а на истиот ден, 30 години подоцна, во 1989 година беше усвоена и Конвенцијата за правата на детето, која Република Македонија ја ратификуваше во 1993 година. Сите држави членки кои ја имаат ратификувано Конвенцијата за правата на детето, според членот 19 од Конвенцијата се обврзаа да ги преземаат сите соодветни законодавни, административни, социјални и образовни мерки да го заштитат детето од сите облици на физичко или психичко насилство, повреди или злоупотреби, занемарувања или немарен однос, малтретирања или експлоатации, вклучувајќи ја и сексуалната злоупотреба. Во пресрет на овој ден во Кавадарци веќе се одржа неколку настани, меѓу кои најзначаен беше настанот организиран од полицијата во рамки на Денот на детето и Денот на толеранцијата, а преку кои со спортски игри се дружеа младите од Кавадарци и Росоман. Денот на детето денеска со креативна работилница го одбележа Обштинското основно училиште Гоце Делчев, Кавадарци. Денеска Обштинското основно училиште Гоце Делчев од Кавадарци го одбележа Денот на детето. Со пригодни активности, учениците од прво до петто оделение подсетија на своите права. Љубов, почит, толеранција, грижа, разбирање. Преку хартија младите ги подсетија големите што се им треба за убаво и безгрижно детство. На хамер или со креда, на дзид не е важно. Она што е важно е колку возрастните ќе ги разберат денес упатените пораки на учениците. Срцења па во нив имиња, детски мечтања и желби. Тоа нам, но и на нив, им значи многу за секојдневна насмевка, велат наставниците од Гоце Делчев, кучени во денешните активности по повод Денот на детето. Учениците имаа можност креативно да се изразат преку изработка на ликовни и литературни творби. Не само на денешниот ден на децата треба да им посветуваме внимание и во секој нареден е пораката која заеднички денеска ја упатија и учениците и наставниците од Обштинското основно училиште Гоце Делчев, Кавадарци. Странски новинари и туроператори во последно време чести гости на Демир Капија. Поминал низ многу вински патишта во Франција, Италија, Шпанија, Германија, Унгарија, Романија и Украина, но Македонија е вистинско винско откритие за нас, вели Владимир Крижановски, автор на специализирана емисија за туризам на Националната украинска телевизија. Тој беше дел од групата составена од туроператори и новинари од Руса, Украина и од Ерменија, која деновија ја обиколи Македонија. Имам пробано многу вина, но македонското што го вкусите прекрасно. Живеам во украински вински регион, знаев дека нова парче земја од Балканот се произведува во вино, но не ни предпоставувавме дека тоа ќе биде толку многу убаво, додаде Крижановски. Тој продолжи да зборува со одушевување од тоа што имал можност да види при повеќе дневната посета на Македонија и Демир Капија. Нашето одушевување од Македонија не беше само од виното, туку и од државата во целост. Имате многу потенцијали, природни убавини, историски, културни знаменитости, но сепак она што е според мене најважно, имате љубезни, гостопримливи и срдечни луѓе, нагласи Крижановски. Го сретнавме во винарницата Елено Водимир Капија, најстарата винарска визба на Балканот. Целта на посетата на групата тур оператори и новинари беше да се запознаат со туристичката понуда на Македонија, која треба да биде промовирана во Русија, Украина и во Ерменија. Дека токму луѓето се основното богатство во Македонија, а изворедното вино е само на дополнување на впечатокот и за добро расположение, се согласи и туроператорот Јурий Головчинко од Украина. Квартет Анимус со рецитал пред кавадаречката публика во рамки на културната есен, домакин беше Домот на културата. Во рамки на културната есен, синоќа пред кавадаречката публика со вечерен концерт настапи квартетот Анимус на публиката и понуди програма со дела на Брукс, Лис, Хумел и Туралде, Билјана Петровска пијано, Петар Колевски кларинет, Милена Тодоровска на виолина и Дејан Теодосиевски на виолончело е квартетот Анимус формиран пред се поради желбата на музичарите кои се негови членови за интерпретација на популярни композиции и мелодии.
Репертуарот на Анимус содржи класични композиции, танго, чардаши, обработки на македонски фолклорни песни и на фолклорни песни од други народи. Квартетот настапува по посебно изготвен аранжман и досега има остварено повеќе настапи како низ Македонија, така и надвор од неа. Пианото на квартетот Билјана Петровска припаѓа на генерацијата на македонски уметници, пианисти кои активно творат. Активен член е на повеќе камерни состави, а работи како професор по пијано при дружба во Државното музичко балетско училиште Илија Николовски Луј во Скопје. Милена Тодоровска, виолината на квартетот, моментално работи како професор по виолина исто во Илија Николовски Луј. И таа, како и нејзината колешка, е дел од повеќе состави и лично со освоени неколку награди и признанија. Петар Колевски, кларинет сах на Анимус, припаѓа на генерацијата млади кларинетисти кои со својата успешна интерпретацијска дејност придонесува за развој и подем на овој инструмент. Активен член е на повеќе камерни состави со кои бележи многобројни настапи. Последниот од квартетот е Дејан Теодосиевски на виолончело и тој, како и неговите колеги, е доста активен во повеќе состави. Состави успешен во работата и дел од албумите на неколку македонски состави. Инаку квартетот Анимус оваа сезона подготвува неколку концертни настапи. Првиот од нив синоќи има привилегија да го следат Кавадарчани, а следниот е во Скопје во среда. На крај на вестите следува и прогноза за времето. У времето утре ќе биде умерено облачно со услови за слаби локални врнежи од дожд, па ќе биде и ветровито, температура до 16 степени. Емитувавме вестите, благодарам за вниманието, имајте пријатни мигови со нашата програма.